Доколку не сте сигурни, никогаш не излегувајте да собирате или да конзумирате непроверени печурки, советува тетовецот Гоче Поповски, нивен долгогодишен истражувач. Тој додава дека истите не треба да се јадат во големи количини и недоволно подготвени. Ако не си сигурен дека е таа, не ја земај, остави ја. И друго, ако ги спремат веќе дома, значи не само да остане на оној што ги создал, туку и оној домашно да биде упатен, односно да провери дали е таа што навистина или едноставно ако се сомнева нека ја остави, нека не ја спрема. И друго, мислам, печурката не треба да се јади во големи, оти и оние, мислам, оние нај што се вкусни и од нив може, на пример, човек да добие некој, нели, мислам, некој да осети некој тегоби, вака, ако прејаде, на пример, и печурката речем друго се јаде, мислам, прегреана. Нашето поднебје изобилува со хранливи печурки, но меѓу нив секогаш има и такви кои можат да бидат смртоносни, вели Поповски. Аманитите, нели, и пупавките се оние најотровни печурки, а кај нас ги има. Ги има, тогаш, на пример, едноставно не ја земам. И некој пат, мислам, како берач, ако еве скинам печурка и се двоумам дали е таа или не, најчесто ја оставам. Мислам, ако се двоумам, ако не си сигурен во печурката дека не е таа што, нели, ја на некој начин ја бараш, порно остави ја. Гоче уште на почетокот на 80-тите години започнал да се занимава со собирање. Вели дека во било кој период од годината кога ќе се создадат услови, печурките растат. Претежно треба да е врнежливо. Врнат имаме и пролетен и есенски. Пролетен од кај нас него излегува месец мај, јуни, а додека во буката го има, ако е влажна годината, го има дури преку цело лето. Есенската печурка најчесто излегува септември, октомври, ноември, а може, еве, на пример, кога имавме поплава 79-та година, тоа е имало дури и до Нова година. Значи, есенскиот врган. Е, со другите, оние што помасовно се откупуваат е лисичарката. Лисичарката кај нас најчесто е пролетна печурка, меѓутоа во буката горе, или во боровите шуми или четнанските, таа знае и до ноември да излегува, а инаку, еве, ова година, речеме, излезе релативно рано, уште во, нели, април, еве, прва лисичарка оваа година имав собрана на 30 април. И ја има, на пример, преку мај и јуни. Овие две, мислам, најмногу се откупуваат, од другите јајчарката, таа е летно-есенска печурка. Може да излезе негде од јули, па излегува исто негде до ноември. Од есенските, мислам, тие имаат помала цена, а растат во борова шума, излегува рујницата, на млечка, септемврка, како ја викат, и излегува оној боровиот врган, леплив што е вака. Со, мислам, тие ги откупуваат најмногу. Поголем откуп на печурки во овој регион никогаш немало. И покрај тоа, повеќе десетици тони поминале низ рацете на Гоче.